Здраво и добре дојдовте во мојот прв влог на мојот YouTube канал. Денес малце обврски ми збитува. Сега сум возрасен човек, треба имам обврски. Ќе слегвам со точка кој ќе ве однесам на едно многу интересно место, наречено кај авионите. Буквално прекуле местово. Ево да спремам точако. Кога само го немам возено точако, видете шуба боја е. Овде чекам да се пуштам низ градо. Замислете, едно време има фера кај што мислев дека ќе бидам нешто као mountain biker, ама арно сега просечен точак за низ град, за со нормална брзина, за случајно согазам нечија кума низ планините, а и себе си да се повредам. Ма немајте од настрана лампа за да видите со печатците. Не е убаво да се газат луѓе со точак. Значи, стварно не е убаво. Видете го, само погледот. Не ги онде се авионите. Ќе одам таму, а прв пат овде гледам цело стадо овци. Се надевам нема да се вознемират со тоа што ќе поминам покрај нив и да ви ги покажам авионите. Ги поминав овците, некои малце се вознемирија. Не ми се доближија, иако малце тојовенот ме гледаше така сумничаво. Изгледаше како да е спремен во секој миг да ме нападне ако има потреба. Инаку еве се доближив кај авионите, сега ќе ви ги покажам. Овие се, кој што знам, авиони од времето на Југославија, во периодот на војната, буквално со знаци на JNA се на нив. Моментално се целите се графити, ама се прекул. Се ќе видите. Еве го првиот авион. Еве ова што ви велев дека има знак за JNA. Буквално цел авион. Мислам, барем тоа што останало од авионот. И може да се качиш вака и на самото криво. Доста е стабилен. Еве од прилика внатре како изгледа. Нешто вака внатре. Е овде кај што биле тие мерачите. Напред седиштето. Одстрана за тој што го интересира. И да, буквално цели се со графити. А подолу е и другиот авион. Инаку стварно погледот од тука со авионите е прејак. Да ви го покажам и другиот авион. Луѓе овците почна да слегват надолу, а тој овен што ме гледаше прв начело на стадото. Мене ми е луки страв. А еве го и другиот авион. А некои си остали сокој овде. Овде кој што знам некогаш навечер има кој забави и затоа вака и толку ѓубре и личи ко штено, ама доста кул место. А овие стварно идат премногу блиску. Иди овчарот и се надевам нема да ме нападнат. Почне да се пикат под авионите, под сенка. А баш сакав да поседам таму на крилата, да си направим еден муабет одамна. Немам нешто зборано, ама колку овците сакат да пасат таму, нема тука што да се замерва. Не би сакала некој овен да ме закачи со рогоите, тоа не би било пожелно. Така да, тоа се нивно место, јас ќе пробам да најдам некоја сенка и да се вратиме со преносот живо.
Седнав на едно дрво, имам доста убав поглед, плюс паценка. Стварно преубаво. Иначе шуба е позадината, леле. Иначе кркмите ми се дефинитивно за стрижење, ми пречат пред очи. Иначе шо си имам размислувано во постојано. Многу, на некој начин, ме фасцинира интернетот. Луѓе, ние го земаме интернетот здраво за готово, ама реално е... Ништо ќе мора вака да седи косата. Реално е доста фасцинантна работа. Онака, колку само лесно и брзо можеме да дознаеме нешто во моментот што се случува и општи да се поврзиме со било кој човек на било кое место во било кое време. Мислам, кога толку лесно и брзо претходно во историјата можело тоа да се направи. Замислете, за да слушнеш нешто на другиот крај од светот што се случува, најверојатно преку вести радио, ама пак ќе му требало време таа информација да стигне до тебе. И ако не го слушнеш вестите или радиото, тешко и дека ќе стигне таа информација. А сега во моментот да се случи нешто во Австралија, за само неколку минути ќе можам и јас да дознам, пример. Што реално е фасцинантно. А и многу работи така што ги земаме здраво за готово. Колку само време и труд и некој генијалец со некоја генијална идеја за да го смисли нешто што моментално го имаме. Колку само требало да се поклопат коцките си, да се намести за да се измисли нештото. Значи, од наједноставна работа како штраф, како не знам. Шо и да ќе ни текне, то требало време да се направи, ние сега то толку го земаме здраво за готово и едноставно ни е. Претходно требало години, а за некои работи дури и векои за да се направи, за да стигнете на овој степен на развој како што се денес. И тоа исто ме доведува до друго размислување, да бидеме благодарни за нештата што ги имаме. И велиме, вау, иако на многу работи не чинат, да бидеме реални, и на разни места од светот е многу полошо од нашата состојба, ама поправите ме ако грешам, мислам дека ние сме генерациите што најверојатно живеат најудобен живот моментално покрај се. Работење возможува технологијата, интернетот, напредок во медицина, во фармација, во било кој области од науката, што дури наједноставните работи, барем денес што ни се наједноставни, порано биле многу потешки. И сега да речам, пак е тежок животот, не е дека не е, ама генерациите пред нас дале толку од своето време и енергија за да ни напред нас полесно и мислам дека стварно вреди да се биде благодарен за тоа. И како нови генерации, убаво би било и ние да го направиме на некој начин животот подобар за генерациите после нас. Deep talk во природа. Ама стварно видете што убаво е со сонцето, ама подсенка, дувка ветер, убаво е сино небото, иако има по некој облаче. Овде со точако, преубав поглед, цела битола буквално можам да ја видам. Тивко е, мирно е, ја нема таа градска бучава. Близина на природа. Стварно, одете почесто во природа. Не мора да е кузнај каде по планина, ако не можете да си дозволите да одите во најблискиот парк или само надвор во дворчето или во нешто. Седнете и така, без телефон, без ништо, само да седиш и да слушаш звуците од природата, од светот. Поделува и го намалва стресот, влија и на здравието да се седи во природа. Некако
Технологијата убаво, ама да се претери со технологија и тоа не е кој што треба. Да се седи дома по цел ден и да се заборави како изгледа светот надвор е малце страшно. Мислите дека сте премногу зафатени 5 минути, ама 5 минути колку да е поминете во природа, надовор така. Колку е убав Пелистер вака моментално. Имало снег паднато, со зеленилото, со синото небо во позадина. Значи, стварно преубаво изгледа. Ќе ви снимам уште еднаш. Почекајте. Видете колку убаво изгледа само планината. Имаш ова преубава планина и после цел град. Значи, дали има поубаво од ова нешто моментално? А овде погоре има и бункери. Се не знам овде зашто е вака разронето со камења и целото. Не знам дали може да се врати отстрана. Има едно ко тврдина, по замок. Сакам да ви ја покажам, но не знам дали ќе можем да свртам заради овие рушевините. Еве тврдината. Имаше патче отстрана. Не за соточок, ама ете како изгледа. Напуштена и накладовна. Но пак дури од османлиско време мислам била. Шо е јако. Користена за потребите на војската.